Со десетина реализирани проекти од непосреден интерес за граѓаните, општина Зрновци го пречека годинешното одбележување на Митровден, празникот на општината. Во славеничка атмосфера, кога во салата на Домот на културата во Зрновци се собра броен народ, градоначалникот Станков, истакнувајќи ги реализираните проекти, истакна. Проектот за изградба на регионалниот пат Видовиште – Теранци беше еден од главните приоритети на општината. Овој пат е целосно изграден и веќе можеме да кажеме дека општината има уште една сообраќајна алтернатива која не поврзува со магистралата Кочани – Скопје. Еден од проектите во програмата на општината беше регулација и уредување на речното корито на Морошка река. Овој проект е целосно реализиран, речното корито е изградено и како прилог на реката се изградени три пешачки моста и еден мост за секаков вид на возило. Во насока на задоволување на потребите на верниците и негување на верската традиција, општината се заложи за целосно завршување на црквата Свети Троица во село Моротис и црквата Свети Климент во село Видовиште. Од неодамна и општинската зграда доби нова термичка фасада и промена на старите прозори и врати. Објектот во целост ги исполнува условите во поглед на термичка и звучна изолација. Вложувањата во инфраструктурата се од витално значење за општината. Битен фактор е да се има ефикасна, сигурна патна инфраструктура, бидејќи таа ја олеснува и поттикнува мобилноста на луѓето и стоките. Пред општината стојат уште многу нереализирани проекти кои, како што истакна градоначалникот Станков, ќе бидат решени до крајот на оваа и во наредната година. За нив се обезбедени финансиските средства. Изградба на фекална канализација во село Моротис со цел решавање проблемот со одведување на отпадните води, подобрување на комуналната инфраструктура и заштита на животната средина. Изградба на два моста со широчина од 5 метри на Видовишка река во населено место Видовиште. Со овие два моста на граѓаните во Видовиште им се овозможува непречено и безбедно поминување преку реката и за прв пат решавање на долгогодишниот проблем со цел подигнување на квалитетот на нивниот живот. Регулација и уредување на речното корито на реката Зрновка, втора фаза, изградба на крак од улица Генерал Апостолски, крак од улица Скопска, која се протега се до заобиколниот локален пат кај поранешен РУЕ. Грижата за децата останува да биде во фокусот на нашата посветеност. Децата заслужуваат соодветна грижа и заштита, а процесот на социјализација е неопходен за правилен раст и развој. Една од инвестициите за сигурна иднина за најмладите генерации е изградба на детска градинка во село Зрновци. Инаку, празнувањето на 8 ноември Митровден започна во саботата вечерта во црквата Свети Димитрија со вечерна богослужба и вечера за верниците, а продолжи утредента во недела со празнична Златоустова литургија, на која присуствуваше броен народ. Празничниот ручек, на кој присуствуваа голем број на верници, гости, го организираше општина Зрновци. Празнувањето заврши со културно-уметничка програма во која настапи оркестарот на Дикато Бенд и Сузана Спасовска, која потсети на нејзините најнови, но и постари популарни хитови.